I think it's a lot more complex than this. Има шо голем број на погрешни информации во медиумите. Исто така, некои луѓе може би сега, кога сме веќе поопуштени, се прашуваат дали има потреба да се вакцинираат. А меѓутоа, кога ги правевме истражувањата, ние увидовме дека треба први да ги согледаме надворешните фактори, а потоа да се префрлиме и кон внатрешните фактори, како што се кампањите на Министерството и така натаму. Треба да се спроведат студии преку кои ќе се увидат знаењето, однесувањето и практиките на луѓето. А можам да кажам дека слична стапка на вакцинација има и во голем број други земји. Меѓутоа, во моментов не можеме да ја насочиме конкретно вината кон кога започна пандемијата, ние не предпоставувавме дека таа ќе трае 2 или 3 години. Јас лично за себе можам да кажам дека имам примерно 3 дози на вакцина и целосно верувам во вакцините.